Kako da go najavim, se ja slednji od gostin. Teško je. Сега, даме и господа, на сцената ќе настапи тој. Хало. А, добро вече, добро вече, добро вече, добро вече. Сега га, од спротивното. Вечер уметници и уметнички. Нокаут се е мојата слабост, а јас сум нивната тежина. 108,5 килограми, што ме гледаш? Плюс 200 грама. Оваа песна е напишана пред едно 7-8 години за потребите на еден друг пејач, чие име сега не е воопшто битно, но вечерва прв пат ќе изведе некој друг освен него, т.е. Нокаут. Баш ми е драго. Ајде, течки. Тажни ко ова, само ти си ми во мислите, кога е празна душава. Da li kraj od vaka mirisa
ние двајцата сме за обестрага. Те молам, помисли на тоа што се може ме. Може би е од сна, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за во бестрага. Те молам, помисли на тоа што се може ме. Не, може би е од сна, а може не. Може би е од сна, а може не. А дали крајот вака мириса, дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за во бестрага. Ние двајцата сме за во бестрага. Ние двајцата сме за во бестрага. Сите приказни исти се, тажни кова, само ти си ми во мислите. Кога е празна душа, те молам, помисли на тоа што се можеме. Е, сега може би е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса, се едно, ние двајцата сме за во бестрага.